По повод Светскиот ден на лицата со посебни потреби, 3 декември, Општина Крива Паланка денеска беше присутна. Претставници од Општина Крива Паланка беа присутни на состанокот во Североисточниот плански регион по повод проектот „Сите деца учат заедно“, кој што се спроведува во шест општини од Североисточниот плански регион, каде што е и Општина Крива Паланка. Значи, покрај Општина Ранковце, Кратово, Старо Нагоричане, Липково и Куманово, во Општина Крива Паланка ќе биде опфатено едно, мислам, односно Централното основно општинско училиште „Јоаким Крчовски“, во кој што ќе биде изграден лифт, пристапна рампа и тоалет за децата со посебни потреби.